Две години во нашиот град успешно функционира фудбалската школа FitKit, која е под капата на Академија Пандев од Струмица. Во школата членуваат и тренираат стотина деца од Тетово и од Тетовско. Фудбалската школа FitKit од Тетово веќе две години работи со најмладите фудбалери од нашиот град. Под раководство на тренерите Перица Тарпевски, кој воедно е председател и основач на клубот, како и Борче Јовановски, во школата тренираат околу стотина деца на возраст до 15 години. Фудбалската школа, која постои под капата на Академија Пандев од Струмица, веќе е регистрирана како фудбалски клуб во Фудбалската федерација на Македонија и од оваа сезона за прв пат се надпреварува во регионалната лига Полог. Во оваа лига настапуваат деца родени 2005 година и помлади, додека оние најмладите се надпреваруваат во детската лига на ФФМ. FitKit Тетово е под покровителство на Академија Пандев. Значи, веќе две цели години постои како клуб, формиран е на 26 септември 2017. Во моментот број некаде 90 до 100 дечиња во различни генерации, од некаде 2005 до 2013 година родени. И сите, значи, се уклучени у тренажниот процес, поделени по категории и практикуваат тренинг. Во кои надпреварувања се надпреваруваат децата? Петлиња, 2005 година, и ФФМ Западен регион, 2007 генерација и 2009 генерација. Колку тренери работате во клубот и каде се одвиваат тренинзите? Моментално, значи, работиме двајца, јас и Борче Јовановски. Тренинзите се изведуваат во Балонот во Рамстор, во Палма Мол. Кои се целите и амбициите на клубот за воиднина? Значи, вака, ние почнавме како приватна школа под покровителство на Академија Пандев со цел издвојување на подобри фудбалери, кои ќе бидат регрутирани од Академија Пандев, и работиме, значи, на тоа да што повеќе дечиња да бидат земени од Академија Пандев. И се разбира, значи, лигава што такмичиме секоја година, од година во година сакаме да бидеме што подобри, дури и да такмичиме финалните надпревари на ФФМ со освојување, нормално, целта е пекар. Учествувавте и на многу турнири. Учествувавме, значи, на два турнири до сега, еден во Струмица, интернационален, под Академија Пандев Пандев Куп 2019. Учествувавме на Евро Спорт Куп летоска 2019, каде што учествуваат, значи, екипи од Србија, Македонија, Бугарија, соседните земји, интернационални, и остваривме, значи, солиден резултат. И имаме покана, значи, за Златибор Куп. Тој ќе се изведува, значи, некаде мај месец до година 2020. Се уште немаме одлучено. Се надејаме дека ќе имаме учество и на тие турнири. Школата во претходниот период настапуваше на два силни турнири во Куманово и Струмица, додека следна активност ќе биде настап на силен меѓународен турнир во Охрид, на кој ќе настапат и најквалитетните екипи од просторите на поранешна Југославија.